Студенти од правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип учествуваа на работилница граѓанско запознавање со донесување одлуки на локално ниво и остварување на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер. Работилницата се одржа во локалната самоуправа Штип, а на присутните им предаваше Цветан Станоевски, експерт од комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информациите од јавен карактер. Во организацијата на овој настан учествува и амбасадата на ОПСЕ во Република Македонија, а амбасадорот Ралф Бред изјави дека ОПСЕ ги поддржува сите вакви иницијативи. The concrete event for which we are here today is to give information on the law of access to public information. Мисијата на ОПСЕ заедно со шест други општини, една од нив е општина Штип, го организира заеднички со комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информациите од јавен карактер, се со цел да има поголемо граѓанско учество во донесување на одлуки, да се сближат граѓаните со локалната власт. Мисијата на ОПСЕ долги години работи со локалната самоуправа, ги помага реформите во локалната самоуправа и тука ќе биде и понатаму да ги поддржува ваквите проекти. Мисијата на ОПСЕ ги поддржа шест други општини, меѓу другото ги финансираше и печатењето на брошури. За градоначалникот на Штип Илчо Захарије, важно е што граѓаните се тие кои го финансираат локалниот буџет и врз основа на тоа имаат право да знаат како се трошат парите. Граѓаните се тие кои преку разните давачки го финансираат локалниот буџет. Едноставно како финансиери, а ние како локална самоуправа која располага со парите на народот, имаме обврска да дадеме отчетност. И граѓаните имаат право да побараат од нас во секое време да знаат како се трошат нивните пари. Луѓето си имаат често пати проблеми. Проблемите може да бидат од проблемите на урбанизмот, комунални проблеми, проблеми, да речеме, кои се врзани со нивните соседи, во делот на данокот и така натаму. Често пати бараат да им дадеме нуви одредена документација. Општина Штип е организирана по тоа основ и имаме лице кое е задолжено да соработува со комисијата. Ние немаме многу класифицирани информации кои мора да бидат заштитени. Напротив, сите информации се од јавен карактер и ние сме должни да постапиме, односно лицето и службеникот кој има информацијата е должен да ја даде информацијата. За сега постапуваме, значи комплетно по барањата на граѓаните, доколку се случи некој да не постапи. Сигурно дека странката има право да се пожали до комисијата која дава насоки како да се постапи. Мислам дека овој начин на транспарентно работење е многу битен за граѓаните, затоа што едноставно ако ние се затвориме како локална самоуправа, ако не излегуваме во пресет на барањата на граѓаните, тогаш ние се отуѓуваме од луѓето, што не е коректно према тие граѓани, бидејќи тие граѓани ја финансираат општината и проектите кои ги работат во општина. Председателот на Комисијата за заштита на правото на пристап до информации од јавен карактер Пеце Тошевски изрази благодарност до локалната самоуправа и ОПСЕ за организацијата на работилницата. Во насока на транспарентно работење, овие отворени денови ги организираме заедно и со мисијата на ОПСЕ во Република Македонија. Денес студентите ќе имаат можност да преку нашите презентери да се запознаат со нивното право, имам право да знам, согласно законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, и во таа насока ќе бидат поделени и брошури како оди целата постапка по однос на барањата и одлучувањето по однос на барањата од страна на институциите или одлучувањата и постапувањето по однос на жалбите од страна на комисијата. А се повеќе ги користат и почесто ги користат, и во таа насока сме и тука, значи кај идните академски граѓани да бидат запознаени со нивното право за пристап до информации. И ние и понатаму ќе работиме активно да се запознава граѓанството со нивното право за пристап до информации.